Вевчани. Чудесно убаво село, познато по студените извори. Општината Вевчани има 2500 жители и површина од 35 км квадратни. Сместена е во развиениот туристички регион на Македонија. Вевчанци се познати како добри домаќини и за себе велат дека не се немтири. А какви се потабија? За нив се вели дека умеат да си го ценат своето и свесни се за своите квалитети. Но не бегаат од тоа дека за нив се зборува, дека се терсене народ, на што велат дека со тоа не се согласуваат, туку дека едноставно се поинакви од другите. И тоа поинакви со своите доблести. Oh,
низ уличките на селото. Најдуваме на малата галерија со убавото име Самовила, во која најдуваме многу стари предмети со потекло од овој крај, односи до предмети за домаќинството. Галеријата работи 3 години, има рачно изработени и уметнички дела, како и антиквитети. Некои од нив се стари по 100 дури и 200 години. Тие не се за продавање, туку се само изложени. Најпрво, добро дојдовте сите. Денес е октомври. Овде сме Вевчани, мало дожлив. Денес е 10 октомври. Овде сме у Пупини. Денес е 10 октомври попладне. Овде сме пред куќата, обновената куќа, Пупина куќа. Јас немам намера да навлегувам во тоа кој бил домаќин на оваа куќа пред 100 или 200 години. Јас лично го познавам денешниот домаќин од оваа куќа, тоа е Стефан Пупин. А оваа куќа е, како што сами гледате, нешто преубаво. Оваа куќа нека биде за сите прекрасни умови кои што биле како умот на Михајло Пупин. Оваа куќа е доволно мала за да не може да го собере се она што Михајло Пупин го направил за човештвото. Дури ни куќата во Москополе, дури ни родната куќа во Идвор, дури ни сите висококатници во Њујорк не можат да го соберат делото на Михајло Пупин. Например, ние денес зборуваме со луѓето од другата страна на земјата преку со помош на неговите Пупинови калеми. Ете, толку е големо Пупиновото дело. Јас ви благодарам на сите за вашето присутство. Ресторанот и пансион Кутмичевица го има најубавиот поглед и се наоѓа на едно од повисоките места во Вевчани. Во него продолжува вевчанската традиција. Тоа се гледа и во изгледот и уредувањето на собите и ресторанот. Thank you.
Преден од привремењето што работавме во странство, сега Словенија така, се вратив тука, инвестирав во овој објект. Овој објект представува како мотелче, хотелче, така со ресторански дел, со своја винарија, со своја летна бафча и со сместуваши капацитети од 16 особи. Не? Објектот е лоциран на 3-4 нивоја, како што гледате, има чардак, турни, соферин, бистро, валајци, ресторанот, домаќинска куќа и подрумот Унуфри. И летната тераса Амазон. Тоа Амазон, ке некому ќе им биде чудно, но како деца што игравме фудбалскиот клуб, ни се викаше и цела ова долина покрај самата обала на Вешанската река, ја викавме и нарекувавме така. Не? Ресторанот Извор, иако е нов, не може да не го забележите, бидејќи се наоѓа на влезот на познатите Вевчански извори. Ресторанот Вија Игнација ќе ве освои со својата пространост и модерен изглед. Во изминатава година, колку што официјално постои како ресторан, го посетиле многу туристи од различни краеви на светот. Како специјалитет на куќата се нуди јагне под сач, свински бут и свинска коленица под сач, вевчански пилешки дукат, свинско филе полнето со пршута и кашкавал. Во Вевчани останаа кладенците. Volite večno da kokota, vozniški, za naša da mladost. Да ви информирам дека неодамна во Општина Левчани почна да работи турист инфоцентарот. Целта на овој инфоцентар е на сите туристи кои што доаѓаат во Левчани, било само иницијативно или во групи, да им понуди комплетна информација за сите туристички локалитети кои што може да ги посетат во Вевчани, како и да им понуди информации за сите гостителски и сместувачки капацитети во нашата општина. Добивање информации и организирање посета на туристички локалитети, било да е тоа Воденицата, Валавица, Изворите, дом организирање пикник во Јанков камен, посета на некој од манастирите, Свети Спас или други.